Започнува подготовката на зимници. Дел од тетовци велат дека и покрај опаѓањето на стандардот се подготвуваат за претстојниот зимски период, додека пак други не размислуваат да започнат со подготовка на зимница. Сега е сезона, пазарот е снабден со квалитет, цените се пристапачни, со оглед на тоа дека стандардот е каков таков, меѓутоа мора како домаќини нешто да подготвиме за зимата што не очекува тоа. Слабо. Не јадеме зашто? Не јадеме. Купус таа зима, цвекло, морков. Така, така. Немам сознанија, да ви кажам искрено. Немам сознанија. Не сум почнала уште со зимница и Продавачите пак велат дека земјоделските производи стојат непродадени, поради што ги продаваат и под набавната цена. Не, тоа цена се движи као секоја година. Квалитетот е добар, али луѓе слабо излезе да купат тоа. Па многу мало, мало, мало се троши. Добар роба, али мало се троши. Секој ден се снижи цена. Да, намалува, зашто промет нема. Лоша продаја, муштерија нема, тоа е тоа. Седимо, чекамо. Секогаш иде испод набавне цене роба. Цената на пиперките е намалена. Многу слабо, не иде, како да ви кажам. Слабо иде, нема народот пари. Криза. Според Државниот завод за статистика, цените на зеленчукот и овошјето во август споредбено со претходниот месец се намалени 1 до 2 проценти. Во однос пак на истиот период лани, цените на земјоделските производи бележат пораст од 9,6 проценти. Трошоците на живот се зголемени за 2,8 проценти. Најголемо зголемување се бележи кај облеката, обувките и исхраната.